А Министерството за култура и јавното претпријатие Комуналец купија специјална метларка за заметување на евентуалниот криминал од проектот Скопје 2014. Препораката ја добиле од директорот на Битолскиот комуналец, каде веќе оперираат три вакви возила. Се покажа дека тие специјални возила метларки, учинокот нивни и ефектот е многу голем. Иако се многу големи потрошачи на гориво, но сепак планираме оваа година уште едно, значи четврто возило да влези. Но како што дознавме, возилото не успеа да се справи со обемот на работа во Скопје и буквално пропадна во земја. Петар? Од Министерството за култура демантираат дека возилото не успеало да замети ништо од криминалот, ниту дека пропаднало. Тврдат дека станува збор за уметничка инсталација на плоштадот Македонија во рамките на овогодинешното биенале. И ова година исто тако имамо веома врла добра инсталација. Веруем да свако од нас може да се најде у том проекта.